овие хидростати, односно овие двоструки хидростати, а во исто време ќе ви покажам како ги пренаменив и ги искористев за друга цел, односно за друга намена. За разлика од првиот хидростат, еднострукиот, двоструките хидростати, двостраните, имаат дупла контакти. Значи, еве го првиот 11, 12 и 13 ниско ниво, додека другата страна ни означува 21, 22 и 23 висока страна, високо ниво на вода. Тоа уште подобро може да го видиме на самата оригинална шема, односно овие хидростати. Оваа шема е од програматор ПГ 701 од Горење. Ево. 21, 22, 23. Еве за што станува збор, за што ги искористив овие два хидростати, двоструки. Ова е една арматуричка стара, која е пренаменета за да видиме, односно да ги видиме, да ја видиме регулацијата на двата садови кои што се ставени на неприступачно место, дали се полни и колку се полни. Самите овие сијалички, тука црвената и зелената, ќе ни покажат дали се полни или празни садовите за вода. Сега ќе ви покажам како е тоа поврзано и како сето тоа функционира. Со приклучувањето, зелените сијалички ни покажуваат дека двата садови кои што се наоѓаат, а не ги гледаме на неприступачно место, се празни. Со самите овие шприцови ќе симулираме доток на вода. Ево го првиот сад. Полниме, полниме. Црвената сијаличка наполнета. Го земаме другиот шприц. Зелената сијаличка. Исклучи, полниме, полниме. Наполнето. И обратно. Празниме, празен садот. Празниме вода, празен садот.